Нешто пред 22 часот со нашата редовна рубрика од сферата од областта на Вселената. Гостин во студиото Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Му посакуваме добре дојде и добро вечер, како што е вообичаено за добри домаќини. Да, добро вечер. Ја имаат ли и астрономите возбудата што сите други православни ја чувствуваат во на денот спротиводици? Па да, добро, нормално, празникот Водици е така. Мислам, почна нели да се празнува пред едно 10-15 години за време на за бивши југословенските, за бившиот режим нели беше забранет. И така, нормално, мислам, како и сите граѓани, интересно е тоа што се што утре ќе се случува. Истражуваат ли астрономите во таа сфера? Па нормално, астрономијата е многу врзана со религијата и отука сите овие празници што се, да речеме, сите празници што црквата ги воспоставува, на некој начин астрономите ги сметаат и ги пресметуваат. Така да поврзаноста помеѓу црквата и астрономијата уште од најстари времиња е доста голема. Можете ли да ни кажете нешто поконкретно за Денот Водици? Па да, Денот Водици секогаш се слави. Не знаеме, тој се прославувал, па за време на некогаш Југославија, нели тоа веќе го рековме, има стагнација, власта да не дозволува. Е, тамо некаде 73-та се формира во Охрид првиот одбор, а 2003-та веќе легално да, се. Меѓутоа, во меѓувреме има. Да, па не, што видите, да се празникот како таков се слави некаде од трети век. Значи започнува најнапред во Антиохија, па после се префрла преку, значи, Антиохијската епархија, па после во Египет, па преоѓа на Царград и доаѓа на овие простори овдека. Значи се слави она, значи слави уште од почетокот на третиот век. И ко таков овој празник, да речеме, низ целиот период, значи низ за време на Турско бил прославуван, за време на бивша кралевина на Југославија бил прославуван, да. Комунистите го забранија на некој начин, мислам, на јавно собирање, нели јавно фрлање на крстот во вода. И се донека, што го рековте во најавата, нели кога 73-та година излегува луѓето од Охрид, меѓутоа без крст, они отидоа само онака симболично да се избањаат во Охридското езеро, без да нагласат дека, мислам, во тоа време, знам, сеќам, младите комунисти, оние кои што беа родени во 40-те години, се чуде едноставно што прават овие луѓа, се бањаат токму на 6 јануар по јулијански календар, затоа што денеска сме 5 јануар според јулијанскиот начин на бројањето на годините. Иначе, што се однесува до празникот Водици, нели се слави кога Исус Христос, нели, доаѓа, кога од страна на Свети Јован, значи, он бива крстен на реката Јордан. И као таков, значи, овие денови што се, значи, од Божич, па се некаде до утре, значи, овие 12 дена, се сметаат као, во народа се сметат као ние некрстени денови. Значи, во тој период се сметаете дека умрените стануваат, шетаат низ гробиштата, шетаат низ околините, ѓаволите, вештерките, караконџулите, сите шетаат. И во тоа време, мислам, старите луѓе знам дека
Пона што ми кажувале, да. Од кој до немчина, тој збор. Караконжули, мислам. Тоа е, не знам, нешто помеѓу вешторки и лоши жени. Ја не знам што е. Нешто меѓу, јама често споменуваше одамна, но немчина тој збор. Да, мислам, во тоа време сите луѓе кои што, ето така, и морале ноќе да излегуваат да шетаат, ето, они со себе носеле лук, нели, затоа што, нели, ѓаволот и тие караконжули и вештори се плашеле, бегале од лук, да. Иначе се смета дека денот, овај ноќта кој што ќе ја дочека ноќта, значи вечерва ноќта кој што ќе опомине 12 часот, се смета дека тој ќе биде здрав преку целата година, и обично во овој период, мислам, нели утре дента се фрла крстот, тој што ќе има таа среќа да го фати тој крст, нели? Ете, ќе го прати среќан из таа целата година. Иначе знам во старите времења, во бивши Југославија, мислам, татко и мене има кажувано, дека тој што ќе го фатил крстот, после тој идел од куќа на куќа и луѓето им сакале едноставно да го допрат, да го бакнат тој крст, и нормално го дарувале со разни поклони во тоа време на тој што ќе го фатил, ете така, крстот, кој што ќе имал, нели, таа чест, поко тие 20-на, 50-на, колку што се собрани. Иначе се смета дека ете во тој момент сите води, значи кога Исус се крштава во реката Јордан, значи во моментот кога се фрла тој крстот, демек водите застануваат, тие сите што се фрлаат по крстот ќе ги служи здравје, среќа, нели, во таа година. И се смета дека водата што ќе биде налеана, мислам што ќе се налее тогаш на тој ден, носи здравје, на да. Ден, носи здравје и не се расипува преку целата година. Так. Е, сега, доколку не може да се налее таа вода, мислам, доколку не може некој да отиде, тогаш може, нели, свештено лице да ја, како да кажем, да ја освети таа вода, и таа вода преку целата година си останува нака свежа, чиста, без да биде расипан. Иначе, што сакам да нагласам декој празник не само православниот свет, него се слави и кај во Римокатоличкиот свет, мислам, затоа што Јован, Свети Јован као таков е и познати во, мислам, не е само кај православните, он е признат и кај римокатолиците, нели, и кај протестантите. Во текот на празнувањето посебно место има Свети Јован Крстител. Да, Свети Јован Крстител е една исклучителна личност од Библијата, значи он е братучат на Исус Христос, и према Новиот Завет негови родители се Захарија и Елисафета, значи кои што долго време, нели, немале деца, и после тоа, нели, на Елисафета им се јавува Бог и вели дека она ќе биде осветена и дека ќе може да има, дека ќе има деца. Која разбира Захарија, нели, он на таа вест не поверува, меѓутоа заради тоа што не поверува, нели, него Господ го на некој начин го онемува и му вели да се додека тоа дете не се роди, значи он ќе биде на некој начин нем. Е, сега, кога се раѓа, нели, кога се раѓа Свети Јован, после тоа, кога се собрале таму, нели, на таа прослава, за да му дадат некое име, они во тоа време неговиот татко, значи кој што не можел да зборува, на една даска напишува да се нарекува Јован. Значи сите во тоа време се чудели и велеле зашто, ете, да се нарекува Јован, затоа што, нели, нема во неговата фамилија нема ни еден човек кој што се нарекува со тоа име Јован. Меѓутоа он си останал на тоа своја кажано, значи, и на тоа новороденче му е дадено името Јован, и после тоа он, неговиот татко Захарија, значи кој е крстен, он после тоа гласот му се пушта и он почнува да збори на некој начин. Е, са, кој е Свети Јован? Свети Јован, значи, се предпоставува дека е роден во истиот период како Исус Христос, значи негде кај помеѓу 4-та и 6-та година пред Христа, значи нема точни записи кога како е роден. И, значи, као млад он бил оној кој што започнува се води еден астерски живот, значи оди во пустината, таму почнува се храни со диви скакулци и мед, и започнува онаа проповед дека еве ќе дојде Месијата, односно човекот кој што ќе го спаси светот. Значи, и он почнува во тој проповед, он започнува со тоа крштевање на реката Јордан, и меѓу останатите луѓе, значи, кои што се крштеваат на таа река, значи тоа е еден чин со кој што би требале да бидат
испрани гревовите на сите тие луѓе што се тука, значи на сите луѓе, затоа што ете за да кога ќе дое месијата да бидат со чисти, со чиста душа. И кај него нели доаѓа да биде крштеван и Исус Христос. Е сега поради својот оштар јазик, значи самиот Свети Јован на еден начин доаѓа во судир со законот во тоа време. Мислам не во судир со законот, него им противречи на тогашните властодржци и меѓу кои на тогашниот еврејски цар нели Ирод, кој што нели го навредува затоа што влегува во интимни односи нели со неговата жена од неговиот брат Иродијада, и поради тоа Иродијада нели му наредува нели на, мислам ако имате гледање филмот, она да му ја одсече главата на Свети Јован, и што Ирод нели бил принуден тоа да го направи, и он му одсекува главата на Свети Јован. Е сега тука е доста интересно што се однесува до главата и до раката нели на главата на Иродијада. Се плашила нели од самиот Свети Јован, и она на некој начин наредува да на едно место да се закопа главата на Свети Јован, на друго место нели да му биде закопано телото. Тело. Да. Меѓутоа во тоа време, значи нешто подосна, една од слугинките на царицата Теодора, значи мајка на Михаил и жена на царот Теофил, она ја наоѓа главата, значи на Свети Јован, и ја префрла во Цариград. Е сега ова од главата на Свети Јован се направени многу чуда, и се интересно е дека она што е запишано во Библијата е тоа дека Свети Јован за време на својот живот он не правел чуда, меѓутоа неговото тело, значи и неговата глава правела чуда. Исто така и неговата рака, која што била закопана во една црква во Антиохија, таму била најдена. И во тоа време тогашните свештеници, значи за секоја година ја ваделе раката на Свети Јован и ја покажувале на локалното население. И сега секогаш раката кога ќе била расширена, извадена, значи од ковчегот, и раката кога ќе била расширена, значило дека ете ќе се годината ќе биде родна и ќе биде богата. А додека секогаш раката ако била извадена како згрчена, значи годината ќе била сиромашна, пропратена со суша, бедотија и слични работи. Интересни се овие обсервации на астрономите од Скопје. 22 часот и 7 минути, ние нешто некои 7 минути ете доцниме вечерва со објавувањето на нашиот хит Неделник. Нема да ни замерите поради тоа. Еве го вашиот хит Неделник веднаш.